Галика е еден спој на симфонија измеѓу природата, традицијата и електронската музика, кога тој спој би се случил на некоја таква убава линија, мислам дека може да прерасне во нешто традиционално електронски добро искуство. Посебна чест имаме што го правиме настанот токму во Галичник, затоа што сите знаеме дека е место со богата традиција и култура. И ни е кејф што заедницата ни даде ваков простор да створиме ние некоја нова култура, нова заедница и нова сцена, која што се надеваме дека ќе се развива се повеќе и повеќе. Галика е резултат на акумулирана креативна енергија на повеќе дечки кои што се занимаваат со фини работи, музика, дизајн и храна. Сите ние доаѓаме од различен бекграунд. Сме биле или сме се уште дел од екипи како Баланс, Сектор, Обли, Амок, Пирка, Франц, Движење. И исто така Галика е еден вид одговор на лошата ноќна сцена во Македонија и немањето клубски живот и приморани сме да најдеме некаков алтернативен начин за организирање на културни настани. Македонската музичка сцена е затворена во клубови. Ова е за прв пат да направиме нешто надвор од клубски сетап, а во природа и да го поврземе звукот и природата, да едноставно да пројдеме еден викенд во комјунити, надвор на отворено, под отворено небо. Мислам дека поради ситуацијата која што сме сега, нели, без клубови, дека супер е да се има вакви отворени настани каде што ќе можеме сите да се изразиме колективно музички, да можеме, нели, да слушаме избор на домашни артисти, музика од домашни артисти и да можеме да играме до зори. Ни претставува чест и задоволство, но и обврска што една општествено одговорна компанија како АРН е партнер на Галика на овој настан и се надевам дека ова е само почеток на след нови настани кои што ќе се случуваат во иднина. Мислам дека поддршка на ваков настан, на независен настан е многу битна, бидејќи станува збор за голем продукциски трошок и доколку голема компанија како А1 не поддржи, полесно ќе оствариме, ќе биде поквалитетен ивент, ќе имаме поголема слобода да оствариме замислата. Таа доверба што ја имаат во нас, иако е прво издание, дека ни веруваат во изборот на музиката, ни веруваат во изборот на звукот, на домашни артисти, на локација. Голема е честа како домаќини да пречекаме оваа манифестација Галика, за која се надеваме ќе биде многу успешна и ќе трае долги години. Затоа и ние како домаќини се потрудивме да им овозможиме све што им треба на момците, за кои сме сигурни дека ќе бидат многу успешни, и самата манифестација Галика ќе допринесе за развој на Галичник и за туризмот, кој што морам да напоменам, бидејќи сега имаме три-четири манифестации, но секое надополнување е добробит како за селото, така за целиот Мијачки регион. Галичник е домаќин на многу манифестации, посебно културолошки, и ова мислам дека е еден чекор и една нова нота, нова трака, која ќе врежи сеќавања во овие планини овдека.